Сега во 22 часот, да ве известам, одам на аеродром да ги пречекам трите мигранти што ми ги додели владата на Република Македонија. Рафет, Сафет и Јусуф. Инаку мала забелешка, критика до нашата влада, значи ве молам, известете ги британците, значи да не ми ги праќаат, ако вдомам уште неколку мигранти во наредниве месеци, да не ми ги праќаат по Тему. Значи, јас сега среќа што имам апликацијава, па ми стигна ова известување, пакетот кај ми се наоѓа и рече дека во 22 часот стига на аеродром, само да помине царината, значи можам да си го подигнам. Значи, ве молам, кажете им на британците, ако може тоа да не оди преку Тему, овај, и инаку во пакет со ова, со мигрантиве, британците ми пратиле, овај, и мали подароци. Ќе има некој iPhone, некој електричен тротинет, така да се најдат таман за децава, ќе ми ги пратат, мене тоа не ме занима. И, а инаку, ова го добив од нашата влада. Ова ги дава гратис, да знаете, ова се купки за тело, шампони, цел асортиман, штом, значи, ги подигнете пакетот, овој, штом ги земете мигрантиве од царина, штом поминат, и тамо ве чека пакет, ова е само дел од асортиманот, поклон од нашата влада за веднаш, ова се купки за тело, за веднаш мигрантите, штом ги донесете дома, веднаш да се избањаат, нормално вклучен е бојлерот, има топла вода, неограничено. И тука имам мала критика до нашата влада. На пример, нашата влада инсистира штом влезат мигрантите во бањата, да влезете и вие со нив, фактички вие треба да ги избањате како домаќин, како нивни домаќин. Тука имам, нели, мала забелешка, малце ќе ми биде непријатно, зашто се работи за мажи, претпоставувате. Влакнести се, доста. Барем она што го видов на Тему кога отворив за пакетот до кај ми се на овај мигрантиве до кај се наоѓа. Мислам да, у пакет, не знам, уствари може у пакет. Не пишува тамо пакет, ама да, веројатно се у пакет, има опис на пакетот и како што приметив треба пак да отворим, има големи димензии, значи во пакет, значи се спакувани. Заедно со електричните тротинети и со айфоните, веројатно у ист пакет се наоѓаат. Така што, еве, нека ви бидам јас, драги земјаци, светол пример, нема од што да се плашите, све е тоа уредно спакувано, оди преку Тему, Тему од ден на ден добива се поголема доверба, но ја би сакал, ако може во иднина некако директ да ми ги праќате, на адреса да ми стигаат, да не морам сега јас да одам да ги подигам сега на аеродром штом подигна царина. Од проста причина што сега не можам ни да возам, пошто сум многу возбуден, ќе мора некој да ме вози до аеродром. А, и уште една работа многу важна, значи, со секој мигрант што ќе го вдомите, да знаете, од владата имате и друга поволност, овај, ви се простое за секој мигрант по една казна на Safe City кој ќе ве фатат. Значи, мене го добив и тоа како пусулче, три казни ми се простени унапред, што ќе ги направам, кога ќе почне ова Safe City, нели, да функционира. Така да, навистина, немате никакви причини да се плашите, да ова, да она. Ја дури искрено не ни проверив шо луѓе се овие Сафет, Рафет и Јусуф што доаѓаат. Мислам, каков имаат бекграунд, какво минато имаат. Но овие британците ми потврдија преку Тему дека се работи за угледни граѓани. Едниот пред 20 години бил осуден за овој педофилија, другиот, не знам, влегол таму у некој, појма немам, у некоја женска бања, овај, ама жени кај што се бањале, само и така малце ги тама малце направил белја некоја. И овој третиов, не знам, имал убиено едно 423 луѓе кога била некоја граѓанска војна таму, не знам каде. Ама тоа е, овој, поминале низ ние системи за корекција, затвори, како ги викаат, така да се оформиле во угледни граѓани и во пристојни граѓани, што секое општество, секој дом, секое семејство би сакало да ги вдоми доколку дојде до таква, како што, нели, сега е моментот со овој, во мојов случај. Ете тоа. Инаку, СДС, гледам, се жалеа прееска, демек, има владата, ќе донела закон у кој што ако спомнете нешто против оваа голема инвазија на мигранти која што следи на Македонија, дека одма ќе сте лежеле затвор. И овие многу се исплашиле СДС и вика и сите ќе се стават у одбрана, таков закон ВМРО-ДПМНЕ да не изгласа, да бидат попречени, да стане народот рамо до рамо со Социјалдемократскиот сојуз и да спречи тој закон кој што е против слободата на говорот, против демократијата, ВМРО-ДПМНЕ да не успеат да го донесат. А ја кога ќе размислам малце подобро, ја би ги ставил овие од Социјалдемократскиот сојуз у затвори без да изгласам закон, така на бафтана би ги ставил. И знам дека нема да згреши владава наша и онака да ги стави на бафтана, оти многу брзо ќе им открие 600 работи, така да само ќе си ја скрати процедурата пред време. Така што тие, не знам, џабе се плашат од закон, они треба сите одма да идат комплетно у затвор и после ќе им најдат, не се сомневам дека ќе им најдат доста интересни работи, за да останат малце подолго во затвор. Инаку, овие купки за тело ги пробав. Мислам, ова се за моите мигранти, што ќе тоа, но имам и за мене, нормално, цела колекција владата ми подари мене, цела сортина, значи, феноменални се. Значи, феноменално мирисаат. Овие се, уф. Само ви велам, малце ми е шубе шо, ете, со указ на владата сам ќе морам да ги бањам мигрантите. Малце непријатно, ама, а тројца се. А јас сам тука. Тројца на еден. У ВЦ, то есть у бања. Тројца на еден. Може да ми се случи нешто. Ако се земе у предвид минатово кое било на мигрантиве, иако британциве ми дадоа цврсти гаранции, дека тоа, овие не, тој не, едниот некогаш бил педофил, овој другиот некогаш влегол у амам за жени, тамо негде, ка појма немам, па правел некој џагара багара со жениве, па го осудиле, и овој третиот шо убил 400, 500 луѓе, појма немам тамо. Исто, осуден, ама си одлежале, си го платиле долгот кон татковината и сега се слободни, угледни граѓани. Само што сега да ги бањам баш некако не ми иде. Не знам овие од СДС дали некој ќе сака да ми ускокне на помош, барем вечерва да ми помогне кој ќе ги бањам имигрантите и таман ќе види и колку е тоа дека е, еве, дека има вистина подароци многу од владата, ќе ми ги види електрични тротинети, што ќе добијам iPhone, електричен тротинет и не знам уште што ми кажаа трето. Не знам што беше трето. Сега ми текна што беше. Значи, многу се овие духовити британци, бе. Знаете ли трета работа што ми испратиле, бе, со мигранти, бе? Значи, за едниот подарок електричен тротинет, за другиот iPhone, и ми пратиле дилдо. А овие од владава бараат да ги бањам. Ја лично. А ја ако ги бањам лично, двете раце ќе ми бидат зафатени. У една купка, у другава сапун. Со еднава треба да турам, од другава да тријам со сапун, а дилдото у чиви раце ќе биде? Не е фер. Не е фер. Малку ми е шубе, а ако не ви се јавам утре сабајле, преку видео обраќање, драги мои Facebook пријатели, викајте брза помош, викајте пожарникари, нуркачи. Затоа еве да се поздравиме уште од вечерва. Ми беше многу драго што бев чест гостин во вашите станови, спални соби, дневни соби, кујни, ВЦ шолји, додека сте ме гледале вака на мобилен кога ги правам овие видео обраќања. И мене ми беше голема чест. И не ја обвинувам владата, веднаш ќе кажам, до крај ќе ја бранам владата, не ја обвинувам. Дури и да завршам со дилдото напикано во и удаен у када, претходно силуван, ја не ја обвинувам владата. Тоа го сметам како голема жртва од мене кон кон татковината. Ете, сакате верувајте, сакате не верувајте. Али ако им верувате на она што го зборат СДС, на нивни непресуи, зошто бе да не ми верувате мене, што ја да не сум полош од нив или поглуп? Е така, ај со Арно да го завршиме муабетов. Значи, ако не ви се, ако обратам сабајле преку вакво обраќање уживо, знаете што треба да направите. Ајде, до гледање. И се ќе се видиме. А може да и не. Не мораше баш да ги бањам мигрантиве се ако ќе дојдат ја лично.